Нема повеќе пари за џабе. Во иднина сите што ќе примаат социјално ќе треба и да работат, но и активно да бараат работа. Ова го предвидува новото законско решение кое е веќе во собраниска процедура и веднаш по изборите би требало да се најде пред пратениците. Секој оној кој што е примател на социјална заштита, а е работоспособно лице, ќе мора да се вклучи во активните мерки за вработување, но не само директна работа општинско корисна, туку преквалификација, доквалификација, едукација за специфични струки кои што се побарувани во општините каде што тие лица живеат, се со цел да може да направиме подобро поврзување на понудата и побарувачката на пазарот на труд. Тоа е ќе има реализација. Кога ќе помине законот во собранието, очекувам сите пратеници едногласно да излезат и да изгласат, па јас сметам после изборите дека навистина тоа треба да се случи. Паралелно со ова, министерката најави дека токму од редот на социјалците ќе треба да се регрутираат идните работници во стопанството, кои во моментов не достигаат во сите стопански гранки. Потребно им е активирање на оние што се приматели на социјална помош, затоа што во бизнис секторот не достига работна сила. Со преквалификација, доквалификација и активирање на оние кои што денеска ги сметаме за неактивни затоа што се во систем на социјална заштита, а тоа се повеќе од 30.000 домакинства, што по 2, значи 60.000 граѓани, тоа ќе значи добробит и за бизнис секторот и сметам дека и тие се на наша страна и очекуваат да растат и платите, но очекуваме и да сеоспособи работна сила која што ќе може да биде понудена на бизнис секторот во државата за да имаат повеќе профит секако со тоа и да расте економијата во државата. Во моментов како приматели на социјална помош во источниот регион се регистрирани 6600 лица, групирани во 1700 семејства. Најмалку половината од нив се работоспособни, но досега не работеле никаде. Повеќето од нив со години екзистираат од парите што им ги дава државата како на социјално загрозени лица.